5 април 2018 година. Од оваа мапа може убаво да се види дека веќе има циклон со нестабилно време, со изразени врнежи, грмотевици од ниво 2, кои што се во Србија, Босна и Херцеговина, скоро цела Хрватска, делови од Бугарија. Значи, такво ќе биде времето над Балканот, а над Република Македонија. Во поплавнените и вечерните часови, четврток кон петок, поизразено во ноќните часови, наместо ќе има локални врнежи, кои што ќе бидат од пораен карактер со изразени грмотевици. Ветерот ќе се смени во северозападен, некаде ќе биде поизразен. Тако ќе биде времето, значи, и во текот на петок денот, можно е нешто и сабота предпладне, а за велигденските празници убаво и стабилно време. Толку од Метео Велес.